Почитуван председател Пендаровски, почитуван премиер Заев, почитувани екселенции, колеги, генерали, почитувани представници на медиумите и драги припадници на армијата. Пред нас денеска можеме да ја видиме нашата НАТО армија. Пред нас се 44 мина посветени, мотивирани и храбри припадници на армијата на Република Северна Македонија, кои рамо до рамо, еднакви помеѓу еднаквите, ќе го покажат се тоа што го знаат и сите свои вештини и знаења пред своите колеги од сојузничките земји во мисијата КФОР во Косово. Припадниците на нашата армија не се ниту нови, ниту непознати во меѓународните мисии. Но она пошто е навистина поинаква оваа мисија и оваа прва ротација, е фактот што за нас ова е прва мисија како членка на НАТО Алијансата. Северна Македонија го зазема местото во НАТО како земја која значи мир, безбедност и стабилност на Балканот. И наша обврска е да вложиме во стабилноста на нашиот регион, да дадеме придонес за регионалната стабилност, да помогнеме Балканот да биде подобро, помирно, попросперитетно место за живеење. Покажавме кои се нашите квалитети на многу далечни места. Од сега ќе го покажеме нашето вистинско место и во регионот. Членството во НАТО значи безбедност и стабилност за нас. Значи сигурност под колективниот чадор на Алијансата. Но ние тоа членство го чувствуваме и како голема одговорност. Пред помалку од 20 години нашата татковина ја искористи шансата да има мисија на НАТО за да си ја врати својата безбедност и стабилност. Денеска ние покажуваме дека како членка на НАТО можеме да помогнеме тоа да се случи и кај нашите соседи. И тоа покажува колку поминавме заедно, со колку проблеми се изборивме и колку созреавме како луѓе и како држава. За нас поддршката на КФОР не е новина. Северна Македонија покаже дека ги споделува истите вредности како и Алијансата уште од 2007 година, кога започнавме со логистичка поддршка на оваа НАТО мисија. Но сега додаваме нова вредност. Правиме синергија од сето она што сме го сработиле во минатото, како домаќин на Координативниот центар за поддршка, со нашата најголема вредност, нашите припадници, искусни, мотивирани, опремени и подготвени да дадат суштински придонес кон силите на КФОР. Нашите први 44 припадници ќе ги прават и првите чекори во оваа мисија. Ќе работат како штабни офицери во главната команда во Приштина, ќе обезбедуваат регионалната команда на КФОР Запад и сето тоа во рамките на италијанскиот контингент. И тоа е буквално сојузништво на дело. Но тоа нема да биде нашата единствена амбиција. Нашиот придонес ќе продолжи да расте во тек на цела 2021 година. Очекуваме веќе од следната ротација, бројот да го зголемиме на над 60 припадници. Од идното лето, заедно со нашиот долгогодишен партнер, Националната гарда на Вермонт од Соединетите Американски држави, надвор од воспоставените ротации, придонесот во период од 9 месеци, ќе го зголемиме за над 100 дополнителни припадници на армијата. Вкупно, од идното лето во мисијата КФОР ќе придонесуваат околу 180 наши војници, подофицери и офицери. Ние сме свесни дека не сме најголемата земја, ниту во регионот, ниту пошироко. Не можеме, можеби, да бидеме први, најдобри и најсилни. Ама можеме секоја година да бидеме подобри од предходната. Можеме да не го губиме времето. Можеме да не се враќаме назад, да не ги пропуштаме можностите. И ако тоа го направиме, може би и првото место нема да биде така далечно. Сакам да ви се заблагодарам на сите вас, нашите мировници, припадници на нашата армија, што одлучивте да ја представувате својата татковина во оваа нова мултинационална средина. Ке бидете први и вие ќе го ставите главниот белек за тоа како ќе се оценува, ќе се доживува и ќе се гледа на Северна Македонија. Знам дека ќе го покажете најдоброто од нас, најдоброто од вас, и дека уште повеќе ќе го подобрите нашиот имидж во Алијансата. Останете храбри и посветени, мотивирани да го дадете најдоброто,
но и да учите многу нови работи. Се разбира и оваа мисија, како и нашиот живот, ќе биде во сенка на коронавирусот и светската пандемија. Затоа во оваа криза бидете и внимателни. Чувајте се и почитувајте ги сите правила, не само оние воените, туку и овие здравствените, затоа што сакаме после оваа шестмесечна ротација, живи, здрави и побогати за едно искуство, да ве пречекаме дома. Ќе бидеме блиску и ќе се поддржуваме секој пат, кога ќе имате потреба од нашата помош. Бидете безбедни и дајте се од себе. Ве чекаме дома за 6 месеци и остануваме благодарни на вашиот придонес.